На последната седница на Советот беше усвоен извештајот за работа на овластениот инспектор за патен сообраќај за 2019 година. Според овој извештај, а согласно Законот за превоз во патниот сообраќај, извршени се вкупно 156 инспекциски контроли, при што се изготвени 26 записници на утврдени недостатоци при инспекциски надзор на такси постројките и во сообраќај. Издадени се 18 решенија со задолжување да се отстранат недостатоците, односно да извади извод од лиценца за автотакси превоз на патници за ПМВ во кое обавува автотакси превоз на патници. Издадени две решенија за исклучени автотакси возила од сообраќај со одземена сообраќајна дозвола на 30 дена заради вршење превоз на патници без соодветна лиценца. Извршени 16 постапки за порамнување со патен налог, изготвени 17 записници за контролен инспекциски надзор, со кои се констатира дека се отстранети недостатоците утврдени со записникот и поднесени 18 барања за поведување на прекршочна постапка до Комисијата за прекршоци при Министерството за транспорт и врски од Скопје. Во истиот период извршени се 20 инспекциски надзори на примени усмени и телефонски пријави за хаварисани нерегистрирани возила, непрописно паркирани, со узурпација на коловоз и јавни површини. Извршен е еден редовен и пет инспекциски надзори со усмени и телефонски пријави за непрегледност и загрозување на безбедноста на сообраќајот од дрвја. Врз основа на спроведените активности, надлежниот инспектор посочува неколку препораки за подобрување на состојбите. Имено, при инспекциските надзори воочени се недостатоци кои приоритетно треба да се реализираат за непречено одвивање на сообраќајот, подобрување на општинскиот и автотакси превозот на патници, изголемување на безбедноста во сообраќајот, конкретно да се обезбедат услови за полагање сертификат за такси возач, да се промени локацијата на такси постројките, нивниот капацитет, истите да се уредат и одбележат со хоризонтална и вертикална сигнализација. На дополнување на информации за издавање на соодветни дозволи, лиценци, одобренија и решенија во областа на патен сообраќај и јавни патишта. Во делот на подобрување на протоколот на возила, изголемување на безбедноста во сообраќајот во општина Кочани се препорачува ревидирање на постоечките паркинг места, утврдување и вцртување на паркинг места во централното градско подрачје, одлука за опфат на поголем број платен паркинг со ново прифатливо соодветно сообраќајно решение за режим на сообраќај и паркинг на плоштад во Кочани, да се донесе одлука за организирање и дефинирање на условите за доставување на стока на подрачјето на Кочани, да се издаде лиценца за отстранување на оштетени возила и возила во дефект од општинските и локалните патишта на територијата на општина Кочани, согласно Законот за јавни патишта, да се обезбеди простор за чување на отстранетите оштетени возила и возила во дефект, да се утврди надомест за трошоци и временски ограничувања за земање или продавање на истите возила, да се воведе видео надзор во функција на регулирање на сообраќајот за заштита на зелени површини, на урбаната опрема, на пешачки патеки, сообраќајни знаци, заштита од диви депонии и сѐ што е пропишано во законот.